Алармантна е состојбата со уписот на првачиња во Штип. Општината годинава во прво оделение запишала речиси 200 ученици помалку од очекуваното. Според информациите добиени од патронажните служби, оваа година во Штип во прво оделение требаше да тргнат 538 ученици, но во училиштата се пријавиле само 349. По училишта, состојбата со запишани првачиња изгледа вака. Во училиштето Ванчо Прекис се запишаа 113 ученика, во училиштето Тошо Арсов 65, во училиштето Димитар Влахов 100, во училиштето Гоце Делчев 40 и во училиштето Славико Арсов 33 ученика. Засега не се знае кои се причините за малиот број запишани првачиња. Се работи ли за неажурност и немарност на родителите или пак семејствата се иселени од државата? Од општината се оптимисти дека ова не е конечната бројка на запишани првачиња и дека нивниот број ќе биде поголем во августовскиот уписен рок. Апелираме до родителите да го испочитуваат законскиот рок и во наредниот уписен рок во август навремено да ги запишат своите ученици во училиштата на кои припаѓаат според правилникот за реонизација, бидејќи во спротивно можат да се соочат и со парични казни од 60 до 80 евра во денарска противредност. Сепак, досегашните искуства покажале дека место за оптимизам многу нема. Токму и поради ова, општината се подготвува и оваа година да одобри паралелки со помал број на ученици од законски предвидениот. Инаку, со години наназад, Штип, но и сите општини од регионот, запишуваат помалку ученици во прво оделение од предвиденото. Само во последните 5 години, бројот на ученици во регионот е намален за цела една генерација во една општина.